Прелиминарните извештаи на наблюдувачките мисии ги прескокнаа насилните инциденти кои се случија за време на кампањата при локалните избори, а тензиите продолжуваат со несмален интензитет. Полицијата вели дека работи на нивно расчистување, но повторно информираше за искршен партиски штаб во Скопско Драчево, во Битола за оштетени плакати, додека во Арачиново е пукано, додека активисти на Беса лепеле плакати. Мисијата на ОПСЕ ОДИХР, веројатно во подготовка на новиот извештај, денеска се запозна со инцидентите во Старо Нагоричане, за кои информираше лидерот на Демократската партија на Србите во Македонија, Иван Стојлковиќ. Представникот на мисијата, како што се очекуваше, не беше во можност да разговара за било што во однос на инцидентите или средбата, но затоа пак Стојлковиќ пренесе дека го запознал со однесувањето на, како вели, полициските службеници кои вон работно време делувале политички. Се потрудив на најсериозно да го информирам високиот представник на ОПСЕ и ОДИХР во Македонија за сето оно што се случува и во Република Македонија таму каде што имаме информација, но посебно за настаните во општина Старо Нагоричане. Разговорот беше подолготраен, размериве многу сериозни мислења за состојбите во Република Македонија и за начините како да се надмине вмешаноста на надлежните државните органи, пред се на Министерството за внатрешни работи во изборниот процес и дека во наредниот период тоа би требало да биде една од главните активности на мисијата на ОПСЕ и ОДИХР во Република Македонија. Сообштието на МВР, значи можам да го демонтирам со 3000 докази кои ги поседувам во врска со нивната мешаност во обидите за изборен криминал во општина Старо Нагоричане. Меѓутоа, еве представниците на ОПСЕ ги добија сите информации, ќе видиме дали во извештајот на ОПСЕ и ОДИХР по нивните проверки и по документацијата која им е предочена, ќе стојат овие мои забелешки или ќе стојат извештаите на Министерството за внатрешни работи. Од МВР остануваат на ставот дека се работи за невистини и дека немало закани и малтретирање од нивни припарници во Старо Нагоричане. Тоа што е евидентно во извештаите и на домашните и на странските наблюдувачки мисии е дека оценуваат дека кампањата тече релативно мирно, иако наведуваат низе инциденти. Тоа што е забележително кај домашните наблюдувачи е дека го иземаат инцидентот со смртни последици во Кичево, повикувајќи се на оценките на МВР. Затоа сега сите политички актери нагласуваат дека ги очекуваат финалните извештаи и оценки за текот на овие избори во Македонија, пред се заради низата насилни и оружени инциденти во кои еден кандидат го загуби животот, еден заврши во болница, како и за пукања и смртни закани кон кандидати и партиски активисти. Затоа дали оценката ќе остане на степен релативно мирни и дали и кои од инцидентите ќе се најдат во извештајот за овие според познавачите насилни инциденти при кампањата, каква што Македонија немала подолг низ изборни циклуси.